Прво, кога се породи со Димитри, кој ми го зимаа од боксо, детето да го однесат, јас немав појма каде го носат, немав појма што ќе му прават. Е, тогаш ми објаснија дека моето дете е уствари у инкубатор, дека има проблеми, дека имало проблеми, од што се е родило помалечко, дека не е било секако што треба и детето е инкубатор. Да, исто, првото искуство на тоа, гледаш го на жици закачено цело време, немаш појма која жица, што значи, зашо сето тоа е на него, зашо, што има он потреба од такви работи. Ама, знаев дека у секој случај медицинските сестри и докторите што се на интензивна нега им пружат стварно многу големо внимание на бебињата и знаев дека што и да прават, прават за детето да го спасат. Милјана имаше среќа, незините две бременности кои завршија со раѓање на предвремени бебенца, значи незрели, да бидат успешни приказни. За жал, не сите приказни се вакви, бидејќи дел од бебенцата нема и да преживеат. Тука е, значи, ни помага перинатолошката ревизија. Тоа е еден посебен механизам, значи една посебна алатка на Светска здравствена организација, која што ни овозможува да ги најдеме пропустите во случаите каде што имаме перинатална смрт.